Poštovani, dobar den, gi sledite vestite na Kanal 8. Opština Кочаник изврши привремена експроприација на земјиште како дел од активностите поврзани со проектот за изградба на колекторски систем за отпадни води. Освен тоа, дел од средствата предвидени за оваа намена ќе бидат за експроприација поврзана со реализацијата на урбанистичкиот план на улицата Вера Которка во населбата Монополски Бавчи. Локалната самоуправа ќе оддели финансиски средства за времена експроприација на земјиште за поставување цевковод од главниот и од секундарните колектори на отпадна вода, како и за трајна експроприација за поставување шахти предвидени со колекторскиот систем. Одлуката за ова веќе помина на последната седница на Советот на Обштината, при што, освен за оваа намена, експроприација ќе се прави и за реализација на урбанистичкиот план на улицата Вера Которка. Токму втората намена за која ќе се одделат парите, а со оглед на описот од само една реченица во одлуката, остави дилеми кај советниците за што точно се работи. Со Вера Которка знаеме дека со граѓаните стално имаме како општина на некој начин негативен однос, затоа што таму на таа улица, во зградите каде што се изградени, луѓето немаат пристап на улица. Дали се однесува и за нареден чекор да се реализира тоа или се однесува само за колекторскиот систем? Одговорот што дојде од Обштинската администрација не ја разјасни до крај дилемата на советничката Арсова, со оглед што само беше повторено образложението наведено во одлуката за одделување средства за експроприација. Како што е нагласено и во одлуката, истата се однесува и за експроприација за реализација на урбанистичкиот план на улица Вера Которка. Значи, за извршување на активностите градежни, односно реализација на урбанистичкиот план за Вера Которка. Проблемот со нерешените комунални и други инфраструктурни потреби на жителите на улицата Вера Которка трае со години. Реакциите на граѓаните досега останаа без ефект, а пред една година групацијата Деликатес како инвеститор со јавен писмен допис ја информираше јавноста дека локалната самоуправа не потрошила ниту денар за уредување на просторот и обезбедување пристап до новоизградениот стамбен објект на споменатата улица. Во дописот стоеше дека на сметката на општината уште во 2010 година биле платени комунали за зградата во износ од над 52.000 евра, но иако бил подпишан договор за уредување на градежното земјиште, тоа до денес не се реализирало, а околината наликувана депонија. Кочанските средни училишта ги отворија вратите за упис на нови ученици. На првиот ден од првото пријавување од јунскиот уписен рок, менеджерските тимови на училиштата воглавно задоволни од бројот на пријавени деветооделенци. Со оглед на тоа што годинава во Кочани има за 100 помалку завршени деветооделенци од ланската година или вкупно 350, на првиот ден од првото пријавување во јунскиот уписен рок, директорите и наставниот кадар во двете средни училишта воглавно задоволни од одзивот. Во Сонгошови Кентиев до 12 часот има пријавено 107 ученици, а најголема заинтересираност има за профилот компјутерска техника и автоматика, за која се пријавиле 31 ученик, а за машинската струка 27 ученици. До сега, до 11 часот, имаме пријавено 107 кандидати во различни профили. Утре продолжуваме со уписите 29-ти, веќе на 30-ти ќе бидат истакнати резултатите за учениците кои се примени или оние кои се одбиеми, па да можат да барат некој нов профил каде што ќе ги исполнуват условите според зададените критериуми од страна на Министерството за образование и наука. Во Средното општинско училиште Лјупча Сантов пак на првиот ден од уписите има пријавено 140 ученици. Поголема заинтересираност има за економската струка. Интересот е сосема задоволителен. До 12 часот и 30 минути последните податоци од уписната комисија, бројките беа 70 пријавени кандидати за економската струка и 80, пардон, и 60 за гимназиската струка. На солидна бројка очекуваме. А првото пријавување трае 2 дена, 28 денес и 29. Ние се надеваме дека ќе успееме да го задржиме интересот на учениците од општината и пошироко за нашите две струки, економската струка, економски техничар и гимназиското образование, и дека ќе формираме паралелки и успешно ќе започнеме новата 2016-2017 академска година на 1 септември.
Во однос на евентуално намалување на бодовите за упис по согледување на резултатите и бројот на запишани ученици, намалувањето на бодовите се утврдува на наставнички совет. Во гимназијата и годинава има место за 272 ученици распоредени во 8 паралелки, а во Гоша Викентиев 408 ученици распоредени во 12 паралелки. Резултатите за упис во средните училишта и бројот на слободните места ќе бидат објавени на 30 јуни. Второто пријавување од првиот уписен рок е на 4 јули, а вториот уписен рок е во август. На повеќе места во градот има зелени површини израснати со трева, кои се под надлежност на општината, но никој не се грижи тие да бидат уредени и искосани. Едно од тие места се наоѓа на улицата Охридска. Веќе 3 години вработените од сметководственото биро Деспотовски имаат проблем со зелената површина пред влезот на објектот, што сами ја уредуваат со собствени средства, иако се наоѓа под надлежност на општината и задолжено да ја уредува е комуналното предпријатие Водовод. Собственикот Зоран Деспотовски сам ја коси тревата, ги набавил сите потребни алати со кои ја собира искосената трева во вреки и ги остава до улицата. Од овде вработените од водовод треба да ги соберат, затоа што секоја утро поминуваат со камион. Меѓутоа, веќе 4 недели вреките се наоѓаат на истото место каде што Деспотовски ги оставил. Проблемот е се состои во тоа што некад вака уредно соберено сено во вреки од комуналното предпријатие да ги земат веќе да стојат четврта недела. Еве, можете слободно погледнете, ги снимавте површините, кои тие треба да ги косат, тие треба да собират. Ние тоа го работиме, собираме го сето на едно место, а никако не сакат дури не било нивна работа тоа да го собират. Значи, зборуваме за зелена маса која остане после косењето, која треба јавното предпријатие да ја искосе, ние ја косеме, ние ја собираме, и на крајот после и месец дена вака стое не сака да соберат. Граѓаните револтирани од негрижата од комуналното предпријатие за кое плаќаат услуги што не ги користат, одлучни се доколку не се реши овој проблем да се обратат до повисоки надлежни институции. На улицата Охридска се наоѓаат повеќе такви површини со израсната трева кои чекаат да бидат искосени, посебно во овој период кога можат да представуваат опасност од појава на змии. Со мнозинска подршка изгласана информацијата за невработеността во Виница за 2015 година. Градот се повеќе се соочува со дефицит од квалитетна работна сила, како последица од миграцијата, а меѓу другото како кадар што треба да се увезува од соседните општини се и медицинските сестри и фармацевтите. Одржана 41-та редовна седница на Советот на Општина Виница. Општина Виница нема да учествува со предлог локација за регионална депонија, проект кој треба да започне да се реализира веќе од почетокот на наредната година. По одржаната работилница во Скопје, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ со став дека Виница нема простор за таква локација, а од опозицијата само го потврдија ставот од претходната воредна седница дека се против ваков предлог. На денешната редовна седница со мнозинска подршка беа изгласани информацијата за невработеността во Виница за 2015 година, при што беше посочено дека градот се повеќе се соочува со дефицит од квалитетна работна сила, како последица од миграцијата, а меѓу другото, како кадар што треба да се увезува од соседните општини се и медицинските сестри и фармацевтите. Советниците од опозицијата со повеќе забелешки кон работата на полициската станица во Виница, посебно со лошото и непрописно паркирање заради недостиг од квалитетен паркинг, како и нарушената сообраќајна култура од страна на неколку поединци за кои не се преземаат никакви мерки. Командирот на полициската станица во Виница се пожали на дефицит на работна сила која секојдневно е на терен заради протестите, но не спори дека во градот е зголемен бројот на лица кои дистрибуираат опојни дроги. За само 2 месеци се поднесени 7 кривични пријави за дистрибуција на дрога. Што се однесува до безбедноста на училиштата, Дончев нагласи дека од септември, покрај секое училиште, ќе има дежурен полицаец. Извештајот на полициската станица, како и финансиското работење на јавното комунално предпријатие Солидарност, поминаа без подршка од опозицијата.
пресрет на Павловден, Обштина Виница, во соработка со Домот на културата и Збртемината Обштина од Травјана, за прв пат организира копаничарска колонија со уметници од Бугарската школа, за што Советот одобри 50.000 динари. Присуството на градоначалникот и директорот на комуналното предпријатие, советниците го искористија за одговор на повеќе советнички прашања. Алармантната ситуација со кучињата скитници, потребата од градски вецинја, како и узурпацијата на јавните површини. Продолжува борбата против комарците во Кочанскиот регион за оваа година. Во рамки на втората фаза ќе се реализира второто третирање од земја на површина од околу 300 хектари. Во наредните два дена, 29 и 30 јуни, повторно ќе има прскање против комарците. Од локалната самоуправа доставија писмено известување до граѓаните за реализација на терористичка превентивна систематска дезинсекција. Со тоа, Обштина Кочани ќе го започне спроведувањето на втората фаза од третманот против здодевните инсекти во регионот, а што е согласно Законот за заштита на населението од заразни болести. Со оглед што минатата недела се прскаше од авион, а временските услови не го попречија спроведувањето на планираната акција, таа продолжува и в среда и четврток со прскање од земја. Терминот е како и при предходниот третман, меѓу 20 и 3 часот наутро. Се планира да биде опфатена површина од околу 300 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби, како и во селата Тракање, Горни и Долни Подлог, Градовци, Прибачево и Оризари. Третирањето ќе се реализира со апаратура за така наречено УЛВ ладно запрашување, а ќе се користи препаратот аквакотрин со активна субстанца делтаметрин. Со оглед што средството со кое ќе се третира има штетно влијание за пчелите, од општината ги известуваат пчеларите дека сандаците со пчели треба да бидат затворени 6 до 8 часа по прскањето. Спроведувањето на третманот против комарците ќе зависи од временските услови, односно доколку тие бидат неповолни, односно има врнежи од дожд и силен ветер, третманот ќе се одложи за наредниот ден. Во спомен на светите апостоли Петар и Павле, в понеделник започнаа Петровденските пости. Годинава траат две недели, затоа што нивната должина зависи од терминот на празнувањето на Великден. Од понеделник па се до верскиот празник Петровден на 12. јули, православните верници ќе преминуваат еден од четирите редовни пости, кај народот познати како Петровденски или Апостолски пости. Самото име кажува дека, за разлика од божикните и великденските пости кои се посветени на Исус Христос и богородичните посветени на Пресвета Богородица, овие се во спомен на светите апостоли што беа ученици и го ширеа христијанството по смртта и воскреснувањето на Исус. Петровденски се нарекуваат затоа што се посветени на апостолите Петар и Павле. Првиот во својата мисија, покрај другото, практично ја оформил црквата како институција на земја, а вториот со своите проповеди го проширил христијанството низ целиот свет. Свештениците апелираат дека освен на телесниот пост и воздржување од храна, потребно е да се посвети внимание и на духовниот пост. Правилото за овие пости е следното: понеделник, среда и петок се пости без масло, вторник и четврток е дозволена употреба на масло и на вино, додека сабота и недела е дозволена нели употреба на риба. Исто така и на нели поголемите празници, како што се празникот посветен на светиот Наум Охридски и нели раѓањето на светиот Јован Крстител, Иван ден или Јанов ден, како што го нарекуваат нели луѓето. А оваа шема и ова правило на пости може да биде разрешено, односно блажено од страна на духовникот, нели по потреба на оние категории луѓе, како што се бремени жени, физички работници, патници и нели слично, но сепак тоа да биде со знаење и благослов на духовникот. Секогаш кога зборуваме за посто должност, ние да апелираме дека најглавното нешто во постите не е нели воздржувањето од храна, бидејќи залудно, нели како што велат светите отци, залудно ќе се воздржуваме од јадење, а го јадеме нашиот брат и нашиот ближен. Значи, повеќе внимание верниците да посветат на нели на самопознавањето, засилена молитва, засилено правење на добри дела, размислување за своите гревови, исповедување и нели со сите овие работи достојно да пристапиме кон светиот пут, односно кон причестувањето и соединувањето со Христос. Арсовски додава дека од година во година се поголем број млади луѓе се одлучуваат да постат и доаѓаат да се консултираат со свештениците околу правилото на пост, како и за исповед.
Во христијанската традиција се смета дека целта на постот е прочистување на телото, зајакнување на волјата, воздигнување на душата на телото. Голем црковно-народен собир ќе се организира на 3. јули во манастирот Свети Наум Охридски во селото Чифлик, токму на денот кога се празнува истоимениот светец. Годинава ќе биде поставен и камен темелник за изградба на камбанаријата, а чинот ќе го изврши митрополитот Брегалнички Иларион. На 3. јули Македонската православна црква го одбележува празникот посветен на Светиот Наум Охридски чудотворец. Секоја година на тој ден голема храмова слава и црковно-народен собир организира местното население од селото Чифлик, токму во манастирот кој го носи името на Светиот Наум Охридски чудотворец, кој што е закрилник на ова населено место. Желбата на мештаните беше да се изгради црква посветена на овој светец. Храмот во најголем дел е изграден со средства од местното население и донации од поединци и работни организации. Камен темелникот на оваа црква беше поставен во 2004 година и за само 4 години во 2008 црквата беше осветена. Чинот на осветување го изврши архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан со митрополитите Дебарско-Кичевски господин Тимотеј и Брегалничкиот господин Иларион во присуство на многу илјаден народ. Црквата во поголем дел е фреско живописана. Членот на црковниот одбор Илија Нистов истакна дека и оваа година се организира голем собир на овој манастир. Освен собир, годинава ќе биде поставен и камен темелник за изградба на камбанарија во овој манастир, а ќе го постави митрополитот Брегалнички Иларион. За таа цел од црковниот одбор ги повикуваат сите верници на заедничка молитва и да присуствуваат на овој светол чин. На ден пред празникот, односно на 2. јули, ќе се одржи вечерна богослужба, а на 3. празнична Златоустова литургија, со која ќе чиноначалствува владиката Иларион и свештеници од Кочанското архиерејско наместништво. Литургијата започнува во 8 часот. Инаку, секоја година, се повеќе народ се собира на овој празник. Ќе се служи и постна вечера за сите верници, а домакинот кој секојдневно ја одржува црквата вели дека во храмот има и услови за крштевање деца и за венчавање, но младите ретко го прават тоа. Или се иселуваат од државата и бараат работа во странство, или ретко се одлучуваат за стапување во брак. И тие кои ќе стапат во брак остануваат со по едно дете. Црковниот одбор, освен на уредување на црквата Свети Наум Охридски, работи и на уредување на манастирот посветен на празникот Успени на Пресвета Богородица, што се слави на 28 август. Следува информацијата од спортот. Викендов во Чешиново ќе започнат традиционалните линденски спортски игри. Пријавувањето на екипите за фудбалскиот турнир е завршено, а веќе е направен и распоредот на надпреварите по групи. Солиден интерес и одзив покажа местните заедници од источниот регион на поканата на организационниот одбор од линденските спортски игри, што годинава по 44-ти пат ќе се одржат во Чешиново. Вкупно 16 екипи се пријавија за учество на фудбалскиот турнир, што е многу повеќе во однос на изминатите неколку години, како гаранција за интересни мечеви и посилна конкуренција. Веќе се одржа извлекувањето по групи, при што во првата ќе се надпреваруваат екипите на Бања, Карбинци, Кучичино и Ново село. Во втората група се најдоа Чифлик, Таринци, Градовци и Пишица, а во третата Теранци, Караорман, Спанчево и Малеш. Во последната четврта група, освен домашната екипа на Чешиново, ќе играат и Жиганци, Крупиште и Соколарци. Според информациите од организаторот, распоредот за одигрување на надпреварите дополнително ќе биде објавен. Инаку и годинава, традиционално, илинденските спортски игри ќе ги отвори минатогодишниот шампион. Тоа е екипата на Бања, која првиот надпревар ќе го игра против Ново село. Отворањето на игрите е в сабота 2. јули во 17 часот на фудбалското игралиште во Чешиново. Завршницата од турнирот пак традиционално е на големиот национален празник Илинден на 2. август.
Вестите на канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Информациите можете да ги следите и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.